Со дефилени центарот на прилепи настапи на учесниците на камената бина во центарот на градот на плоштадот Александрија. Вечерта започнува 45-тото издание на фестивалот за народни песни и инструменти Пеце Атанасовски. Утре и другиден фестивалот продолжува на Рудина кај Долнани. Годинава на оваа манифестација учествуваат околу 300 учесници. Но и околу ова еден од нашите најголеми брендови чија цел е зачување на македонскиот мелос, фолклор и традиција. Скоро до пред еден месец не се знаеше дали воопшто ќе се одржи фестивалот, бидејќи Министерството за култура немаше одделено средства. Имавме големи проблеми, морам тоа да го кажем, од Министерството за култура, бидејќи финансиски средства ни се намалија од минатата година, а уште ги нема добиено и тие ветените за оваа година. И заради тоа јас сакам да се заблагодарам до градоначалниците и до локалните самоуправи на град Прилеп и на град Долнани, кои ни излегоја во пресет и ова година дадоа и повеќе средства од минатата година, за да можеме и за да почнеме прелиминарно, односно, како што гледате овие препакаден материјал, печатарски работи и други, зборникот да го испечатиме. Годинава фестивалот од државата добил само 300.000 денари, што е премалку за негов раст и развој. Организаторите велат дека со овие средства фестивалот може само на некој начин да се одржува, но никако и да напредува и развива. Средства секогаш ќе дојдат и ќе се одржи фестивалот. Меѓутоа, за да расти фестивалот, се многу малку средства. И сега да не биде дека се жалиме, меѓутоа, не дошле овие, зошто? Затоа што нема кај да ги сместиме капацитетот на градот, градоначалниците, толку им се можностите, значи од многу страни. Годинава се случи тоа што се случи, колку што ние бевме вознемирени, кога седнавме ги сумиравме она што сме го сториле ние во однос на Министерството како фестивал, имавме пропусти. И не се срамам да кажам дека дел сум од оние што сносат одговорност за сето тоа. Ги додадовме документите, не известија дека ни се одобрени 300.000 денари средства, не се стигнати, ми кажа Донка и секретарот и Златко Лашковски, се уште не е во ред, затоа што ние сега буквално, што велат старина, живи мајка, ќе си играме и ќе си пееме, така. Мора учесниците да остануваат да преспиваат. Овој фестивал со размена на искуства, ова што сега е дел од програмата, дали се Лазарици, дали е некој друг проект, тие меѓу себе ги разменува искуствата и од тука се црпеа, се полнеа и со информации Институтот за фолклор, значи генерално не станува збор само за фестивал. Пеа по цели ноќи и денови. Тоа треба да продолжи и во градот, само со тие за да дојдат, за да каснат еден зала клеп и да се заминат, тоа не е за овој фестивал не важи. Дел од организаторите на фестивалот велат дека ја имале таа чест да поминат дел од својот професионален век заедно со Пеце Атанасовски. И велат дека низ овие години се остварила целта на фестивалот, да се продолжи традицијата, бидејќи токму од оваа манифестација произлегле големи инструменталисти. Чичко Пеце имаше голема визија и имаше многу голема педагогија во себе. И така да на времето го постави темелот и за среќа традицијата продолжува, многу генерации ја прифатија таа љубов, таа душа што има Чичко Пеце, од тој темел што се постави излегува многу големи гајдаџи и многу инструменталисти. Па после се надгради и институционално, значи влезе и во образованието, тоа беше незамисливо во тоа време кога Чичко Пеце го направи фестивалот, дека тоа ќе влезе едно време, дека во едно време ќе се свири во школите, гајда, кавал ќе се свири. А сега тоа е влезено после 90-те години, влезе во средното Илија Николовски Луј, во средното училиште и после кај нас во Музичката академија во Штип направиме одсек за етно хорологија и изворни инструменти, свирење на гајда, кавали, таму, јас таму сум професор, значи имаме прекрасни деца што тоа го прават со љубов. Пеце Атанасовски не само што беше основач на овој фестивал, Пеце Атанасовски беше, остана и ќе биде столб на народното творештво, на точно оние изворни народни инструменти и песни, кои за нас, македонците, за нашиот народ, за нашата држава, представува код, наш препознатлив код. Годинава ќе има и гости од Бугарија.
Сакале да дојдат и гости од Грција, но им бил откажан престојот бидејќи фестивалот нема доволно средства. Исто така, во последен момент своето учество го откажала една група од Русија. Но на фестивалот имало доста групи од Македонија кои за прв пат учествувале на него. Важно е да истакнам дека годинава имаме учесници кои за прв пат се појавуваат на фестивалот со своји содржини од регионите од каде што ни доаѓаат. Имаме многу млади талентирани деца кои со голема љубов и интерес пројавија интерес да учествуваат на нашиот фестивал, па со големо задоволство ги прифативме. При селекционата комисија, јас и колегата магистар Стојанче Костов, успеавме да донесеме една пеачка група која прв пат ни доаѓа, значи од Овчеполскиот регион, каде што веќе на некој начин затаила таа традиција, а носителите на таа традиција се уште живи и актуелни, па успеавме на некој начин, бидејќи знаеме дека се работи за двогласно пеачки регион, да им сугерираме на пеачките да настапат и двогласно. Па ќе видиме што сме направиле, бидејќи навистина работевме со колегата и се надевам дека ќе биде доста успешно. Оваа година фестивалот ќе биде отворен и со една новина, со која организаторите сакале да покажат дека главна цел е промоција на младите кои се иднината на фестивалот. Оваа година на отварањето на фестивалот ќе имаме една видео промоција на еден студент Бојан Петковски, кој што неодамна дипломираше на факултетот за музичка уметност на оддел од етнокорелогија, кој што вредно работи и ќе промовира материјал за лазариците од етничкиот предел Долни Полог. Промотор на неговиот видеоматеријал ќе биде професорката Родна Величковска и во суштина на тој начин ќе биде отворен самиот фестивал. И оваа година организаторите подготвија награди за добрите.